Стадион. Емисија за вашата вистина. Значи, ако веќе придавката е во тој контекст, тогаш бугарите се оправа. Да, ама придавката не е во тој контекст во кој што бугарите се оправа. Затоа бара повеќе детали. Ако така, во тој контекст, така. Во престој е многу јасно тоа. Не може значи, да се каже македонска држава, тоа сакам да ви кажа. Треба државата, Северна република Македонија. Не, така, институциите. Не може да се каже македонската влада во комуникацијата меѓународна, може да. Да се каже владата на Република Северна Македонија. Дали е тоа проблемот? Не е тоа. Ако е тоа проблемот, тоа е бугарите се оправа. Не, не. Апсолутно не е тоа проблемот. Секако употребата на македонската, македонското, македонецот, македонските или слично не е спорно. И кога зборувате за македонските учебници, кога зборувате за македонската историја, кога зборувате за македонски брод, кога зборувате... Сакате да кажете дека они инсистират да биде историјата на Република Северна Македонија. Секаде така да биде. Так. Тоа е во делот на комисијата, прво политички е решено тоа прашање кај нас. Историчарите, веројатно и од бугарска страна, треба да ги добијат насоките, што значи тоа е идентитетско прашање. Кога се зборува за институционално прашање, комисијата кажа дека не били информирани од Министерството на надворешни работи. Треба да бидат информирани заради тоа што тоа е решено прашање. Сето тоа што е идентитетска придавка, е идентитетска придавка. Бугарија го признава. Реалноста, сегашноста и сте. И кога се користи идентитетската призавка, таа е применлива. И не е спорно прашање помеѓу Бугарија и Северна Македонија. Така да, овде, ова прашање треба да биде до крај решено. За мене повеќе се суштините. Односно, вчера требаше да се договорат наративите кои што треба да се користат во учебниците. Така знам. Тоа се записниците кои што треба да ги усвојат. Откупно 14, 3 се усвоени, 11 беа на дневен ред. И за жал не се изнајде решение. Верувам, под притисок на она што се случува прво онлайн, се снима. Второ, имаме избори во Бугарија. Пред одлука е Европската комисија, односно Советот на министри, а после тоа и Европскиот совет. И сето тоа создава пресија. Создава пресија кај нас политичарите, не па кај професионалци како историчарите. Но ова гледам како пропуштена шанса и можност, веројатно која што треба во следниот период веќе да биде надмината и да се продолжи понатаму со решенијата Григор Парличев, Гоце Делчев и она што предстои како периоди за решавање. Стадион. Емисија за вашата вистина.